Македонија денеска доби пофалба од Европската унија за следење на незината политика и санкции кон Русија по инвазијата врз Украина, но војната и незините импликации врз регионот не се доволни за таа да добие ветување од унијата дека во јуни конечно ќе добие датум за преговори. Она што земјава денеска го доби е уште едно во низата уверување од унијата дека таа за неја приоритет и таа има волја преговорите да се случат најбрзо што е можно, но упатувајќи ја земјава повторно на адреса на Бугарија. But there is a problem, and you know which problem is, and we are trying to solve it using all our capacities of conviction. And certainly, we have been talking with Bulgaria. We have been talking, we will talk, and we will continue talking until this issue will be solved. I repeat also that bilateral issues cannot jeopardize any longer an accession process, not even if they are based on ethnic linguistic considerations. This is our commitment. You ask me, can you promise a date? No, I can promise a will. And there is a will, it will be a way. Борел притоа позитивно ја оцени комуникацијата меѓу владите во Скопје и во Софија, велејќи дека гледа волја и од двете страни прашањето да се затвори. Од македонска страна на Борел пак денеска му било укажано дека владата прави се, заедно со владата во Бугарија, да се надменат предизвиците да се постигне решение, но му беше врачено и директно и јасно барање. Македонија да има кристално јасна европска перспектива. Драгоценото време треба да го користиме поефикасно. Војната која се случува е ризик за зголемено влијание на трети страни во регионот, зашто сите мора да бидеме исклучително внимателни и подготвени. Оставањето геостратегиска празнина во нашиот дел од Европа не е опција. Брзата интеграција на Северна Македонија и регионот ќе обезбеди стабилност, но и развој на Европа. Потребни ни се предвидливи, веродостојни, засилени и забрзани процеси на интеграција во Европската унија. Освен Ковачевски порака за итно деблокирање на пристапниот процес на земјава, на Борел утрово му упатили шефот на државата Стево Пендаровски, кој ја оценил на средбата со Борел како неодржлива понатамошната блокада на Македонија, која се докажала како кредибилен партнер на Унијата. Борел, кој денеска допатува во Македонија, да ја пренесе политичката порака од Брисел дека и покрај големата безбедносна и економска криза со која се сочува Унијата, таа не го заборавила регионот и неговите аспирации, освен со државниот врв, се сретна и со лидерите на ДУ и ВМРО ДПМН Али Ахмети и Христијан Мицкоски. Борел денеска од Скопје со иста мисија, ќе ја посети и Тирана, па потоа и Сараево.